Што се затвараат две одделенија во општата градска болница во Скопје, што ускратени се граѓаните на Република Македонија за 75 легла, што листи... Исклучете, ве молам. Со жалење, морам да констатирам дека и почетокот на денешната седница оди во несакан правец, би рекол, бидејќи сите генерално се залагаме за едно, ама сето тоа за жал е декларативно, во пракса спроведуваме друго. Промена на државните симболи нема. Промена на уставниот карактер на Република Македонија како парламентарна демократија и унитарна држава нема. За разлика од некои други, примена на двојазичност на целокупната територија на Република Македонија нема. Бидејќи ви интересира. Е сега, за разлика од некои други, пратениците на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се луѓе со интегритет, кои што не се продаваат и своите души на ѓаволот, не ги даваат туку така, додека сте останати... Нема ништо процедурално. Апсолутно. Значи, би ве замолил, кога ќе се врати витезот од Малта, преиспитајте се, преиспитајте се, да го вратиме демократскиот поредок во Република Македонија. Иако има десетици и десетици изјави од господинот Заев, од господинот Али Ахмед, од господинот Бујар Османи, од господинот Джевата Ден, од господинот Артан Груби, од господинот Ејуб, кој што ни ја прочита платформата тука, има јасни, прецизни тврдења. Господинот Заев каже дека е позитивен спрема платформата, дека таа е дел од усогласените работи. Господинот Ахмети каже дека законот за јазици е заклучен, дека е договорен. Господине Димовски, или ве молам? Еве, да се докаже, пошто кратко, што 15 знаеш. Ве молам, господине Димовски. Ве молам, не дофрдајте, господине Милевка. Ве молам, па. Време, не мојте сега така. Поведете. Значи, иако сето тоа го видува граѓани, се уште има неколку луѓе во Собранијето на Република Македонија, да не ги спомнувам на име за да не биде провокација, кои што тврдат дека нема платформа.